Семејство од тетовското село Селце Кеч во пожар претрпеле материјална штета од околу 10.000 евра. Непознати сторители го отстраниле катинарот од помошен објект во дворот и истиот го запалиле. Опожарено е возило Лада Нива кое било во објектот, како и целата внатрешност. Полицијата работи на расчистување на случајот и пронаоѓање на сторителите. Од секторот за внатрешни работи Тетово известуваат и за два грабежа во Гостивар. 37-годишна жена била ограбена додека со својата ќерка се шетала во градскиот парк. Непознато лице ја грабнало чантата и по кусо спротивставување успеал да ја земе и да побегне. Во чантата се наоѓале два мобилни телефони, здравствена легитимација, 540 денари и две банкарски дебитни картички. На речиси идентичен начин, половина час подоцна, била ограбена и 69-годишна гостиварка. Движејќи се кон паркот, непознато лице го грабнало паричникот и почнало да бега. Очевидци се обиделе да го фатат, но тој го фрлил паричникот и продолжил да бега кон населбата Дутлок. Полицијата работи на расчистување на случаите и откривање на сторителите.